Пратеникот Борислав Крмов и членот на Советот на општина Штип Ангеле Михајловски од Левица беа на средба со жителите на Стар Караорман и Долни Балван од штипската околина. Тие се соочуваат со идентична егзистенцијална закана како и речиси сите останати села и населби по теченијата на реките низ државата. Со децении, речните корита и земјиштето околу нив, АД Водостопанство преку погубни концесии ги препушта на експлоатација и уништување. Ископот на песок на овој начин неповратно ја оштетува природата и основните услови за живот на селаните. Во овој случај, коритото на реката е веќе поместено, променета е влагата на почвата и условите на животот во реката се нарушени, додека сѐ повеќе се загрозени и нивите и обработливото земјиште. На местата каде што се врши ископ, откако жителите почнале да се организираат против насилничката експлоатација, на терен се појавуваат знаци за ограничување на движењето, кое ги третира исклучиво нелегалните ископувачи како овластени лица. Систематското и нелегално уништување на природните ресурси и начинот на живот во руралните и приградските средини за богатење е една од клучните работи кои треба да бидат веднаш искоренети и казнети. Левица е секогаш на страната на селаните, работниците и обесправените, и во отсуство на слух од централната власт, како и од градоначалниците на општините во ова подрачје, се залагаме за крајно решение, реставрација и одговорност за стореното.